од последна во писмото на амбасадорите на некој начин изби на прво место со покренување на случајот титаник затоа што во сршта на тој случај е всушност ова злоупотреба на државните институции и овластувањето од државните институции за потребите на останување на власт на определена политичка партија и токму затоа сметавме дека ова е доста битно да се да се третира во самото писмо амбасадорите имаат наведено две работи кои што е, се важни за за овој предизборен период. Една, едната е прилично формална, иако би требало да има суштински импликации, а другата е, е конкретна и би требало да даде некој конкретен резултат дека на вистина нешто е променето. Имено првата е, е утврдување на потребата од писмени инструкции и јасна порака од највисоките државни функционери до сите вработени во јавна администрација дека нема да бидат толерирани никакви притисоци врз вработените од администрацијата, ниту пак поддршката или неподдршката на одредена партија ќе влијае некако врз нивното вработување или врз членови на нивното семејство или пак врз оние кои што добиваат на некој начин државна помош, социјална помош, а, субвенција субвенции и така натаму. Второто барање од писмото се однесува на важноста од брза и доследна истрага и процесирање од страна на надлежните институции на сите пријави и поплаки за притисок или заплашување во јавната служба. Тоа е многу побитно од колку само декларативното е, инструирање или писмено обраќање на на највисоките државни е, функционери. Е, впрочем, како што може да предпоставиме, само овој формален дел од обврските е исполнет. Значи, е, некаде кон крајот на е, на јануари или почетокот на, на февруари имавме обраќање почетокот на февруари имавме обраќање од премиерот Димитриев. Практично заедно со обраќањето беше напишана и писмена инструкција за обезбедување, каде се повикува на обезбедување на слободата на правото на глас на сите граѓани. И исто така во тоа писмо Димитриев ги повикува функционерите да бидат внимателни и да не дозволат нивните активности да бидат сватени или разбрани како потенцијален притисок или заплашување на гласачите. И ова е на некој начин може да се каже дека е двосмислено затоа што ако се ако се става акцент на тоа да бидат внимателни да не дозволат нивните активности да бидат сватени или разбрани како притисок, не се повикува да нема притисоци и да и, и, или да нема заплашување. Како и да е Uh, ова е единственото нешто што е направено во uh, во оваа насока и повеќе од јасно е дека е само декларативно и формално затоа што во пракса сме сведоци дека поранешниот премиер uh, Груевски актуелен председател на ВМРО ДПМН uh, не uh, не престано настапува како шеф на владата, не престано настапува како шеф на министрите. Имаше и брифинг со министрите и со градоначалниците, прави планови како ќе се троши буџетот, дава ветување во име на институциите. Значи јасно става до знаење дека ништо е, не е променето или барем дека суштински ништо не е не е променето. А исто така тоа е тоа е дефинитивно во со концептот на одвоеност на партијата и државата и оди во е, линија на она што го сме го слушале во прислушкуваните разговори објавени дека ќе постојат штабови по државните институции, партиски штабови кои што ќе трчат за изборите и така ната. Има уште еден момент кој што не е спомнат во писмото на амбасадорите, но ние сметавме дека е важен, иако не го ставивме во анализата заради тоа што не беше спомнат во писмото, но беше uh, спомнат како точка во uh, писмените обраќања кои што ги упативме до меѓународната заедница сите овие организации тука беа поддржувачи на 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 тие писма, а, а произлегуваат од дитните реформски приоритети, а тоа е експлицитното барање од дитните реформски приоритети да се суспендира законот за трансформација на привремените вработувања од јавната администрација во трајни. Знаете дека февруари минатата година, значи пред одприлика една година, точно кога почна ескалацијата на политичката криза, владата предложи Собранието у свој закон со кој што од привремени вработувања, поитна постапка, без никаква посериозна процедура, се трансформираат во постојани вработувања во јавната администрација. практично овозможување на масовна регрутација на партиската војска во јавната администрација и токму затоа беше експлицитно побарано воитните телефонски реформски приоритети тоа тој закон да биде суспендиран а уште по експлицитно беше објавено од страна на владините функционери дека нема да биде суспендиран тој закон и се дека тој закон не е суспендиран и конкретни чекори не се преземени во казнување на оние кои што ги злоупотребиле јавните овластувања за партиски цели тешко е дека може да се каже дека можеме да сметаме за одвојување на партијата и државата особено во предизборниот период кога тоа е најважно